Јас ќе ви го илустрирам, ќе ви покажам со ова цвеќе. Ова цвеќе овде, кое се вика џунџуле. Така ме учеше мајка ми, дека се вика џунџуле. Можете самите да видите дека за да опстани, односно излегло од темелот на куќата и дури пуштило и цвеќина. И ова џунџулето може да биде пример за нас Македонците, дека за да опстаниме помеѓу овие што ги одгледуваме, како, на пример, ова да е Франција, ова Англија, овие се Германија, ова е Австралија, овие Јапонија, овие не знам кои други држави, кои се одгледуваат и земаат пари. Но ние како Македонци, видете каде сме останале таму, во ќошот, како ова џунџуле. Ете го од каде е излезено. Можам тоа да го илустрирам уште од поблиску и од оваа страна. И води жестока борба. Жестока борба за да опстани меѓу другите цвеќина. Е, ние Македонците треба да водиме таква жестока борба, ако сакаме да се избориме за нашиот идентитет, за нашето постоење. Сметам дека е добра илустрација и дека сите, сите ќе го запамтиме од еден до последен. Значи, опстанокот зависи од нас самите.